љубов, хумани гест, односно фудбалскиот македонски клуб Вардар заедно со српскиот гигант Црвена ѕвезда одлучија во знак на солидарност и почит кон настраданите во страшната трагедија која што се случи во дискотеката во Кочани, да одадат почит на овој начин, односно да одржат и да одиграат хуманитарен пријателски натпревар. Извршниот директор на фудбалскиот клуб Вардар, како и директорот на Црвена ѕвезда, се договорија и одлучија овој хуманитарен пријателски натпревар да го спроведат токму овде на градскиот стадион во Скопје на 16 април. Имено фудбалскиот клуб Вардар оддаде голема благодарност и почит кон нивните пријатели на социјалните мрежи. Во продолжение ќе го цитирам клубот. Фудбалскиот клуб Вардар изразува огромна благодарност до големите фудбалски пријатели и нивната армија од навивачи за овој бескрајно голем хуман потек. Двата клуба договорот ќе го потпишат во текот на утрешниот ден. Исто така изразуваме голема благодарност до легендата на Вардар и Црвена ѕвезда Илија Најдоски, со чие посредништво е овозможен овој спектакл, објави на фудбалскиот клуб Вардар. Имено исто така и директорот на Црвена ѕвезда изрази голема почит кон самите настрадани во комната ноќ во Кочани и до нивните семејства. Во продолжение ќе ја цитирам и неговата изјава. Сите во Црвена ѕвезда длабоко ги потресе несреќата што се случи во Кочани, Македонија. Веднаш ги контактиравме нашите играчки легенди од Скопје, Дарко Панчев и Илија Најдоски, а со нивна помош стапивме во контакт со раководството на Вардар и договоривме да гостуваме во Скопје на 16 април и да одиграме хуманитарен натпревар. Целиот приход од овој натпревар ќе оди за семејствата на настраданите во оваа страшна несреќа. Тоа е нешто што Црвена ѕвезда најмалку може да го направи во овој момент за братска Македонија. Изразувам искрено сочувство на сите семејства на настраданите, како и на сите граѓани на Македонија. Со надеж дека со овој гест ќе покажеме колку оваа трагедија не погоди и дека сме обединети во болката со семејствата на загинатите, изјави генералниот директор на Црвена ѕвезда Звездан Терзик. Уште еднаш пред самиот крај може да се напомене дека овој пријателски хуманитарен натпревар ќе се одигра токму овде на градскиот стадион во Скопје, каде што сите средства кои ќе бидат собрани од овој натпревар ќе бидат донирани на сите семејства чии најблиски настрадаа токму во комната ноќ во Кочани.